Обид за убиство со умисла, како и обид за уривање на уставниот поредок. Вака лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зора Заев ги оквалификува вчерашните настани во собранието. Според него свесни биле за ризикот да се гласа новиот претседател на собранието, додека надвор се одвиваат протестите, но не се надевале дека до толку ќе има излив на насилство. Ова вчера беше само на дело, атак врз уставниот поредок, рушење на се што е устав и закон во ова наша земја. Обид за убиство беше кон посочени поединци кои што се претставници на владеачкото мнозинство во државата и, за жал, и новинарите, репортерите беа исто така потенцијален, сериозен, подеднакво исти таргет за линчување. Одговарајќи на новинарско прашање, Заев посочи дека отсуството на лидерот на ДУИ Али Ахмети од гласањето на новиот парламентарен спикер Талат Џафери било смислено и координирано и дел од нивната стратегија, но на новинарите им рече сами да извлечат заклучок зошто е тоа така. Отсуството на Али Ахмети беше осмислено и со причина. Причината, претпоставувам, ја знаете и самите, да ја извлечете како анализа. Заев посочи дека нема теорија да се одржи лидерска средба која бара претседателот Ѓорги Иванов, бидејќи има низа повредени политичари, а за изборот на Талат Џафери за претседател на собранието, истакна дека тука нема никакви дилеми. Тој е претседател на собранието и наскоро ќе има влада.